почитувани представници на медиумите, во оваа прилика би сакал да ве информирам за неколку активности кои што започнуваат во следниот период од страна на универзитетот и факултетите на Универзитетот Гоце Делчев. И веќе се прецизирани деталите што во следните 3 до 4 месеци до пред уписите факултетите и Универзитетот Гоце Делчев ќе ги имат како активности кои што ќе бидат пред се во представување во пошироката општествена јавност. Првиот настан кој што сакаме да го објавиме е одбележување на патронатот на Универзитетот Гоце Делчев, кој што ќе биде на 27 март во мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев и ќе се одржи во 12 часот. На тој настан е предвидено излагање да има министерот за образование и наука во владата на Република Македонија, професорката Рената Дескоска, ректорот на универзитетот и ќе се доделуваат дипломите и признанијата на најдобрите дипломирани студенти. Исто така веќе е утврдена и програмата. Програмата ќе биде во рамките на оној концепт кој што универзитетот го заснова, тоа е концептот наука за живот. И во рамките на тој настан, настап ќе имаат Владко Стефановски, Никола Ристановски и Тони Китановски. Покрај тој главен настан во тие денови ќе се одбележуваат и настани на факултетите и на издавачката дејност на универзитетот. На 26 март ќе се промовира целокупната издавачка дејност на универзитетот и ќе се промовира донација од страна на професорот Тодор Кралев, кој што ќе донира одредена литература, свој дела, но и својата библиотека на Универзитетот Гоце Делчев, поточно на Машинскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Тогаш ќе бидат доделени и дипломите на двајца доктори на науки. Утре, 13 март, Универзитетот организира голем отворен ден на Еразмус Плюс програмата, на кој што се поканети и да присуствуваат дури и заинтересирани средношколци и други млади луѓе, бидејќи оваа година Универзитетот добива 60 слободни места на Еразмус програмата. 60 слободни места значи дека 60 студенти на Универзитетот ќе имат можност да заминат 3 месеци надвор од својот факултет да студираат и да се среќаваат со свои колеги на некои од европските универзитети и за таа намена Еразмус програмата ќе донира скоро 600.000 евра за оваа потреба на студентите. Музичката академија во овие 20 до 30 дена ќе има неколку настани и настапи каде што се планирани да бидат во централното градско подрачје, тоа дополнително ќе биде утврдено заедно со некои локални барови, заедно со отворени места во Штип, каде што во одреден динамичен период ќе имат настап студентите. 23 март на универзитетот ќе дојдат колеги и пријатели од универзитетот во Софија, каде што ќе се одржат големи спортски надпревари и пријателски надпревари во неколку спортови. Планирано е да има ракомет, но оваа година ќе се даде особен акцент и на индивидуалните, на поединечните спортови и од тој аспект ќе дојдат студенти кои што ќе се надпреваруваат со наши студенти во карате, во пинг-понг и во некои други индивидуални спортови кои што во овие денови се договараат деталните активности. Значи ќе дојдат повеќе од 30 на Софискиот универзитет и професори, но ќе дојдат и студенти од македонските универзитети по повод патрониот празник и спортските надпревари. И во моментот започнуваат спортските надпревари на универзитетот помеѓу сите факултети. Правниот факултет на 21 март ќе го организира нивниот, може би, еден од најдобрите настани, а тоа се ораторските вечери, каде што на овие ораторски вечери и сите овие настани се подкрепени со пристојна финансиска подршка на студентите и на оние сите кои што ќе учествуваат. Тој ќе биде во мултимедијалниот центар од 19 часот. Оваа година концептот на правниот факултет ќе биде да може да се вклучат и средношколците, поточно средношколците од гимназиите, не само во Штип, туку од цела Македонија. Она што е исто така интересно е дека покрај правниот факултет своји сериозни активности преземе и факултетот за информатика ќе се организира хакатон. 23. и 24. март веќе конкурсот е објавен и се пријавуваат средношколци и се пријавуваат студенти од сите
универзитети во Македонија, овде факултетот, односно универзитетот објавува дека првата награда всушност ќе биде 50.000 денари за најдоброто решение и веќе е дадена, даден е концептот дека тоа треба да се, решенијата треба да бидат во рамките на решенија поврзани со здравството и со медицината. Два дена во кампус, два средношколци и студенти ќе можат заедно постојано да разменуваат своји знаење од информатичката технологија, универзитетот ќе ги обезбеди сите пристојни елементи за храна, за престој, за забава и тоа ќе биде навистина еде интересен момент кој што ќе се случува во кампусот на природно-техничките науки. Факултетот за образовни науки оваа година по втор пат ќе го организира настанот Учителите го минуваат светот. Тој ќе биде настан на 13 април, каде што ќе се вклучат исто така средношколци од гимназиите, но и од другите средни училишта, заедно со по еден студент од педагошките факултети, факултетите за образовни науки и сите факултети кои што имат наставни насоки, а треба да кажат што е тоа што всушност треба да се промени обществено-економскиот статус на учителската професија. Исто така филолошкиот факултет заедно со средните училишта организираат еден конкурс поврзан со македонскиот јазик, односно со мајчиниот јазик, на тема на избор кој што ќе всушност ќе го одредат наставниците по македонски јазик и професорите од филолошкиот факултет, и тоа тековно ќе се реализира во рамките на одбележувањето на патронатот. Исто така е планирана недела на француски филм кој што во период од 30 март 4 до 5 дена ќе треба да се презентираат ете европски филмови, посебен акцент ќе биде тоа ставен на францускиот филм и ова заедно универзитетот ќе го направи со амбасадата на Република Франција. И исто така еден голем настан за кој што универзитетот прави свои напори да се одржи во Штип, тоа е настанот на програмата за Шер фестивал, каде што повеќе од десетина врвни академии од Европа во периодот на 19, 20, 21 април ќе дојдат во Штип и ќе се организираат работилници, ќе се организираат вечерни настапи на моден танц, на моден балет, и тоа ќе дојдат театри од Литванија, од Братислава, од Виена, од Словенија. Во моментот сме во контакти со Рисима Рисимкин и веројатно за кратко време точно ќе знаеме програмата, ќе бидат повеќе од 150 врвни европски танчери кои што ќе присуствуваат во градот Штип, и ќе има посебен акцент на програмата на музичка академија и на програмата за моден танц. Тоа е накратко, ние денес имавме информација и веќе факултетите ќе почнат за секој настан да информираат 2 до 3 дена пред секој настан, за да можете по-конкретно да добиете информации и од студентите, и од професорите за оно што е тоа што ќе се случува. Универзитетот исто така веќе започна со одредени активности по средните училишта, но во месец април и мај ќе има настапи во своите центри Струмица, Кавадарци, Прилеп и Скопје, како клучни центри на универзитетот, каде што имаме сериозен број на студенти на дисперзираните студии. Тоа се во кратки црти плановите на универзитетот, а дополнително ќе добиете информации и ве покануваме на секој тој настан, бидејќи навистина ќе биде поддржан и финансиски, и логистички од страна на универзитетот. За секоја активност е планиран буџет, тоа е скромен буџет, буџет кој што всушност универзитетот го дава на своите студенти во вид на награди, на признание, на книги, на литература. Ликовната академија, заборавив да ја спомнам, тоа е активност која што исто така ќе се организират неколку настани, тоа не само во Штип, туку и во Скопје, во разни галерии, соработки со културни центри, изложби на студенти, изложби на професори, заедно со правниот факултет, дебата на одредени теми. Тоа ете, во кратки црти, за кое што сметаме дека во изминатиот период навистина ќе биде придонесот универзитетот како институција која што всушност една од обврските е и таа.